Почитувани, сведоци сме на режиран театар на власта, со кој сакаат да ја префрлат вината поради свесното поигрување со здравјето на граѓаните. Зоран Заев и Спасовски ја водат владата веќе 3 години, од кои повеќе од 2 години градоначалник е Петре Шилегов. Тие имаат морална и кривична одговорност за загрозеното здравје на граѓаните и загадената животна средина. Кого залажуваат? Не се работи само за системски недостатоци поради кои има пропусти во заштитата на животната средина, туку се работи и за бизнис интереси. Вистината е следна. Во исто време кога Заев вели дека се грижи за животната средина и здравјето на граѓаните во Македонија, од 9 фирми кои работат со нафтен кокс, дури 5 компании се блиски до Заеви или се на Заев. Или како што тој би рекол, кога не знаеш зошто, треба да знаеш дека работата е за пари. Поради бизнисот на големите компании страдаат граѓаните, а државата тоа го толерира. Во месец февруари 2019 година, само за еден месец се увезени 42.000 тони нафтен кокс во државата, или тоа се вкупно околу 2.000 шлепери, кои што се согорени, а загадените материи се испуштени во воздухот. И еве една задача за Јани Макрадули. Нека почне проверка за загадувањето кое што го прават големите циглани во државата. Додека Скопје се гуши, дали има направено контрола државата какви се материи се согоруваат во цементарница и какви се материи се согоруваат во компаниите кои што работат во просториите на Охис. Додека Македонија страда поради бизнисите на Заеви кои ги трујат граѓаните, има ли контрола на државата колку загадува РЕК? Дали актуелните министри се на платен список на големите загадувачи? Додека Јани Макрадули, Венко Филипче и Петре Шилегов го отспиваат својот мандат со неработа, кога последен пат е извршена контрола на филтрите на големите загадувачи? Почитувани, здравјето на граѓаните за оваа власт е трговија и заштита на бизнис интересите. Заради тоа мора да има одговорност. Ви благодарам на вниманието.